Vyrėkau, dėka pakėsi javam. O tai šitė vėlą dėka naugų dobro sum prinesu vėl šio bylo prie stoikus ir godinį. Sakam da vyrėčiam į kakos mėsė ženėlę nį jedno vremę. Беше тоа, кога се вратив ја од војска, се натрупале години, се исплашиле дека нема да се оженам и ми довеле една невеста. Ја ја погледнав, младо беше, викам, добро, шо ми е младо, ајде, как му да е? Утре ден та свадба закажа. Со стройници, со мојници, со лапо војници, собране тамо, сите ме разбираш и сега ќе правиме свадба. Арнама пред да одиме на запишување, абе врти сука и гледам мајката. Абе ова постара сега ми додаре. Викам, не ова вчера невеста шо беше. Отидовме дома, гледам, шо да ти кажам, старо 30 години по-старо од мене, сигурно беше. Леле, викам, овие ќе ми утрапат некоја жена сега, кој не може и со деца да е. Се зачуди шо да правам свирки, свират, на запишување ќе се одело. Ја ни пет, ни шест, му реков на еден мој верен другар, викам, знаеш шо, направи гужба, коба ја ги дошол некој да се тепа за жената. Да се степаме ние двајцата, ја ќе побегнам и ќе куртовам. И човекот ми извади да ти кажа. Дојде со еден рмпалија, вака ме разбираш, што ми земаш ти жената, како тоа, тај шо почна да вика натаму, наваму, абе ти не знаеш у моментот јас кога рипнав да бегам, тие по мене држ, не дај чекај, зате нема застанување, бегај. Свадбата се растурила, а јас трчај на железничка станица сега. На железничка станица, викам, ќе го фатам возот да избегам у друг град, од Скопје, викам, ќе бегам за Битола. И на железничка станица, од брзање, сум го сгрешил возо. Абе, наместо за Битола, за Ниш одам. Седам ја у купето, еден друг кај мене имаше. И му велам вака, братче, ти, овај, да те прашам, за кај одиш? Ми вели, за Ниш одам. Ја му велам, јас па за Битола одам, да ти кажам. И си велам, гле, каква техника дојде. Тој за Ниш, ја за Битола, у сосема друг смер, а во исто купе се возигне. Викам, бре, замисли каква техника сега. Кога еве ти кондукторо дојде, на кај Бујановат некаде вели, за кај одиш, викам, за Битола. Каква Битола бе, ти за Ниш си тргнал. Леле, ме симна, викам, сега уште полошо. Бегајќи од една работа, наседнав на друга. И да видите што се случува сега. Се симнувам, јас таму, викам, сега ќе престојувам во тоа градче таму, додека се смири работава со свадбаба, да не ме бркат сега. Ама ме фатија бре, некој тамо вели, прај ме свадба, сакаш кум да ни бидеш. Бе, како кум, не ве знам, не, мораш кум. Пија ни беа, викам, за да куртулам, ништо. Ќе им бидам кум. Оти до свадбата, веќе готова, викам, наместо јас да се женам, кум станал сега. Донесува јадење, јас гладен, се изначукав, а тоа да ти јадење имало, ме разбираш, 5-6 јадења. И месото на крај. Ја се најадов што се најадов од се таму. Кога дое месото, а јас не можам да јадам. Викам, треба да се враќам назад, а ќе гладувам. Ја од месото си начукав. Во стомакот, во мевот, во панталон и во гаќи месо начукав. Викам, сега нема проблем. Харно, ама се најде една будала. Надвор оро се играш. Тој ме фатил мене, држ не дај ќе играме оро. Абе чеке, викам, абе како, вика, кум мора да играш, кога ме растресе, кога почна да паѓат месо, едно месо, друго, копан и почна да се ридам, леле, срам ме фати. Вика, абе, тоа лопов некој дошел бе тука, а рами е дошел из месото из покреде, кога ме бркате, ја кум, како кум бре, избегав, по тамо се скрив,
и си дойдов после до Скопје, сум дошол пешки да ви кажам. Неколку дена. Арно, ама Куртулив, и од кум Куртулив, и од жена постара 2-30 години од мене. Така беше едно време. А и сега е така, што мислите, не е така, само не кажуват како ја шо кажувам. Ај со здравје, нека е стварно субо.